Ви сте со програмата на КТВ, следуваат вести. Идната недела ќе почне враќањето во земјава на првите пациенти што се лекуваат во странство, кои се во добра здравствена состојба, соопшти министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски на пресконференција. Во моментов 116 пациенти со тешки повреди се хоспитализирани во 14 европски држави, од кои 38 се транспортирани преку механизмот за цивилна заштита на Европската Унија, а останатите со директна билатерална помош. Лекувањето им е обезбедено од земјите домакини, додека трошоците за транспорт, сместување и дневни потреби на семејствата ги покрива владата. Премиерот Христијан Мицкоски денеска објави дека бил во посета на супругата на починатиот возач на Кочанската брза помош Илчо Гочевски, кој што превезуваше повредени од Кочанската дискотека Пулс. Мицкоски сподели со јавноста дека во време кога тагата не престанува, неговиот подвиг потсетува дека храброста и човечноста живеат во нашите луѓе. Имав особена чест да ги примам медицинските тимови од Израел 16 члена и Република Чешка 6 члена во придружба на нивните амбасадори пред заминувањето, напиша на Facebook председателката Гордана Силјановска-Давкова. Тие заедно со веќе заминатиот српски медицински тим од ВМА извршија 100 операции во соработка со македонските лекари. Лишени од слобода се две одговорни лица во угостителски објекти во Скопје затоа што пуштале музика и не ја почитувале одлуката на владата за 7-дневна жалост, соопштија денеска од Министерството за внатрешни работи. Ноќеска во 1 часот и 55 минути во Неготино од страна на полициски службеници од Овара Неготино лишени се од слобода 22 годишниот И.Ј. од Скопје и М.С. 22 и Р.К. 21 од село Тремник Неготино. При контрола на патничко возило Ауди со скопски регистарски таблици управувано од И.Ј., а како со патници на возилото биле М.С. и Р.К., кај Р.К. била пронајдена тревкаста материја. По документирање на случајот ќе биде поднесен соодветен поднесок, информираат од СВР Велес. Според податоците на Државниот завод за статистика, индексот на просечната месечна нето исплатена плата по вработен во јануари оваа година во однос на јануари минатата година изнесува 108,9. Просечната плата во Хрватска пак за една година пораснала за 153 евра и изнесувала 1392 евра. Под влијание на влажни воздушни маси од југ, од утре следува период на променливо облачно и нестабилно време со повремени врнежи од дожд. Ќе дува умерен до засилен јужен ветер, локално врнежите ќе имаат пороен карактер и ќе бидат проследени со грмежи и силен ветер над 60 км на час. Поинтензивни процеси се очекуваат од средината на следната седмица, кога наместа ќе наврне поголема количина на дожд, 20 литри на метар квадратен за 24 часа, утре температура до 16 степени. Емитувавме вести.